Dobar den, ja sam profesor Elizabeta Cvetanovska, predstavnik na referent za prodažni usluge i delovni administrator. Нашиот профил е со 3-годишно школување, што нуди 2 дена практична настава из годината и стипендија добиваат солидните ученици од 3.500 денари. Значи, нудат, овај профил нуди неколку можности за вработување, како продавач преку телефон, помошник продавач, продавач-консултант, продавач-асистент, така што ги поканувам учениците да размислат и да го одберат нашиот профил. Доколку имаат комуникативни вештини. Па, ајде да речам и успехот. Јас топло им го препорачувам точно овој смер и за послабите ученици и можност да добиваат, да добиат стипендија преку школувањето, преку 3-годишното школување. Thank you.